От трет тематски тест од темата дробки децимални броеви, од тестот број 10 ќе разгледаме задача број 4 и задача број 5. Задачата 4 гласи: производот на броевите 3,4 и 1,7 зголеми го занимниот количник ако има од оделенска настава производот на броевите 6 и 3 зголеми го занимниот количник, тоа вака би го решавале. Значи ги множам броевите, ги делам броевите и ги собирам тој производ и тој количник што ќе ги добијам. Децимален број со децимален множам како да се природни, 7 по 4 28 и така натаму, 7 по 3 21 и 2 23, 1 по 4 4, 1 по 3 3. Ги собирам тие 8, 7, 5. Децимални места треба да дадам 1, 2, 5,78 стотинки. Да ги делам броевите, бидејќи делителот е децимален број, ќе овозможам тој да биде природен број, одејќи за едно место вдесно кај деленикот и кај делителот, па ќе имам 34 поделено на 17. Тоа е бројот 2. Еднакво 5,78 стотинки добива за нивниот производ, за нивниот количник 2. Тоа лесно можеме напамет да собереме 7,78 стотинки. Одговорот ќе се запише на потребното место, се добиват 11 поени. Пето прашање, задача. Претворија во децимален број дробката 8 единаестинки, децималниот број заокружи го на 3 децимали и одредија грешката на заокружувањето што при тоа е направена. Осум единаестинки да се претвори во децимален број, треба 8 да се дели на 11. Бидејќи деленикот е помал од делителот, во количникот пишуваме 0 и запирка. Сега спуштаме една 0 тука, добиваме 80. 11 во 87, 7 по 11, 77, останува 3, допишуваме 0, 11 во 30 ке се прашаме, 2 по 11, 22, остануваат 8, допишуваме 0, 11 во 87 и забележуваме веќе дека ќе ни се повторува 2 па 7 и така натаму. Тоа е 0,72 во периода. Понатаму треба да заокружиме на 3 децимални места. 1, 2, 3. Првата од цифрите што отфрламе, бидејќи е помало од 5, ќе заокружиме како што е претходните децимали. 0,727 илјадинки. Која грешка при тоа е направена? Од бесконечниот децимален број го одземаме ова што го добивме при заокружувањето. Имаме 2, 7, 2, 7, 7 до 7, 0, 2 до 2, 0, 7 до 7, 0, 0 до 0, 0. Значи добиваме такво нешто. Таа е грешката која при тоа е направена. 0, и ова е бесконечен децимален број. 27 е периодот. Значи имам 0,27 100.000 во периода. Се запишува решението на потребното место, се забележува дека ова носи 9 поени, а претходната 11, значи вкупно 20 поени од овие две задачи. Ги разгледавме двете задачи и благодарам на вашето внимание.